За претстојната 39-та седница на Советот на општина Кочани, утре ќе се одржи комисиска расправа по материјалите за седницата. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на простор и заштита на животната средина ќе разгледа 13 точки на дневен ред, меѓу кои и предлог програмата за јавна чистота на општината Кочани за наредната година, давање на согласност на предлог одлуката на Управниот одбор на комуналното јавно претпријатие Водовод за намалување на цената на метар кубен геотермална вода. Членовите на комисијата ќе расправаат и по предлог програмата за изработка на урбанистички планови, урбанистичко-планска документација на подрачјето на општината за 2016 година, како и по предлог одлуката за субвенционирање на градскиот превоз на подрачјето на општината. Комисијата за финансии и буџет и локален економски развој ќе расправа по 21 точка од дневниот ред, меѓу кои и за финансиските планови на детската градинка Павлина Вељанова, на јавната општинска установа библиотека Искра, по предлог програмата за активности на општината Кочани во областа на културата за наредната година, како и по предлог програмата за поддршка на образованието во општината за 2016 година. Комисијата за култура, образование, спорт и права на децата од 11-те точки на дневен ред ќе расправа и по предлог одлуката за давање на користење, одржување и на управување на објектот Кокичиња, детска градинка во село Оризари, на јавната општинска установа за деца, детска градинка Павлина Вељанова во Кочани. Комисијата за еднакви можности на жените и мажите ќе расправа по предлогот за донесување локален акциски план за еднакви можности на мажите и жените за наредната година и по предлог програмата за работа на Советот на општината Кочани за 2016 година. Комисијата за здравство и социјална заштита ќе расправа по предлог програмата за заштита на населението од заразни болести и по предлог програмата за активностите на општината од областа на социјалната, детската и здравствената заштита за наредната година. И Комисијата за земјоделие ќе расправа по информацијата за производството, пласманот и цената на оризовата арпа за подрачјето на општината Кочани од годинешната производствена сезона. Седницата на Советот на општина Кочани, инаку 39-та по ред, ќе се одржи во петок на 4 декември.